Нов производствен погон отвара американската компанија Лиар во индустриската зона во Тетово. Плановите се до крајот на годината објектот да се изгради, а треба да се вработат околу 1000 луѓе. Досега во зоната се инвестирани над 40 милиони евра. Денеска, во време на глобалната рецесија, кога повеќето од бизнесите главен приоритет е како да се преброди настанатата криза, ние со заеднички напори и поддршка на релевантните институции преземаме храбри чекори за развој и инвестиции, нешто кое директно ќе допринесе за ублажување на ефектите од кризата во насока на зачувување на постоечките, како и за креирање на нови работни места. Директорот на Дирекцијата за технолошки индустриски развојни зони оптимистички најавува уште нови инвестиции. Само изминативе месеци, тврди, имаат доставено иницијативи за реализација на нови инвестиции во вкупен износ од над 300 милиони евра. Дополнителни докази, односно резултати на посветената политика на владата во делот на поттикнување на инвестициите, и домашни и странски, е и фактот дека имавме рекорден прв квартал во 2021 година во делот на економска активност во зоните. Инаку, во постоечкиот прв производствен погон на фабриката Лиар се произведуваат навлаки за седишта и сродни производи за автомобили за извоз. Фабриката има 1350 вработени лица.